Значи, денеска ќе играат хандбал Ѓорѓија против Босна и Херцеговина у Давос, у Грузија. Шансите е Црна Босна да победи, а Грузија изгуби. Состав: Арам Ешини, Дигано Аери, Вендо Казири, Гован Азири, Горан Карави, Тибадор Ивендро, Лабас Гонинос, Мелан Гонинос, Негад Ноенос, Ојан Тизман. Охрид, овај мора да победи Грузија. Рузан Костан, Тизан Зоровиќ, Хоровиќ, Гори, Заран Зоровиќ. Босна и Херцеговина: Ахмед Медовиќ, Арон Дамеш, Буриќ, Кориќ, Грце Мировиќ, Ханди Ниговиќ, Ана Ниговиќ, Кнежан Ниговиќ, Љубо Медовиќ, Мехмиќ Адовиќ, Мехмед Одовиќ, Обасин Медовиќ, Бериќ Ниговиќ, Пеза Ниговиќ, Петровиќ, Петковиќ. И овој мора победи, зашо игра за Пелисер, Вутковиќ. Битка, епска битка. Прв пат се сретнаа 2024-та, Босна и Грузија, Ѓорѓија победила со 22, а Босна со 19. Идеме второто соочување, Финланд. Финланд има слаби учества и слаби настапи. Вантан, Финланд, Грузија, вајда. Значи, тој ќе победи, шанси сѐ више да победи Словакија. Нема нај составот. Грузија. Прво соочување 2009-та, 17-32 за Словачка. 2009-та, Словачка, Грузија, 3-4, 21, 18 за Словачка, Финска, Финланд, 22, 17, 27, 18 Словакија, Финланд, 24, 16, 2023-та Финланд, Словакија, 33, 27, трета Словакија, Финланд, 32, 25. Значи, укупно, еден, два, три, четири, пет, пет победи има Словачка, една Финланд. 5-1. Значи, пет победи. Тој нема што. Дојчланд, Австралија, Виена. У Виена се игра, значи. Ма, знае се по обичај. Па се игра нерешено првата утакмица кога се сретна Германија, Австрија, 28, 8 разлика, па 2014 Германија, Австрија за 1 со 8, 29, па 2014 Австрија, Germany, 4 разлика, 22, 26, 14 Австрија, Germany, 24, 28 позади Германија, 15 Germany, Австрија, 31, 29, 2016 Germany, Австрија, 6 разлика, 17 Австрија, Germany, 33, 16, 2020 Австрија, Germany, 28, 32, 2020 Австрија, Germany, 22, 34, Австрија, Germany, 27, 36, 2021 Австрија, Germany, 34, 20, 2022, 34, 29, German, Австрија, значи, German, Австрија, 22, 22, и на светско Австрија, Германија победи. Со 4 разлика, ете па Австрија. Австрија во лоша форма, значи, квотата да се падне Германија, Австрија изгуби. Следна текма. Португал игра со Полска. Португал, тој ќе победи Португал, зашто Португал е подобар, плус. Гле, првото 27, 27, у 2010-та, 11-та, Полска победила со укупно 8 разлика. Поланд, Португал, 32, 22. 18-та Португал, Поланд, 27, 27 и 2020-та Португал, 27, 34. Следно дерби против моќната Фурија и Србија, кои беа у Крагујевац, игра се у Србија, значи Србија има да победи 100%. Нема шанси. Шпанија, 32, 27, 19-та Шпанија, Србија, пет разлика. 19-та Шпанија, Србија, Шпанија, 20, 37. 2018-та Шпанија, 35, 25, 10 разлика, 2022-ра Србија, Србија, Шпанија, 42, 38. Вкупно 32, 33 гола разлика. Четврта, Шпанија, Србија, 32, 26, 2024-та, Шпанија, Србија. А да, првата утакмица ете па 32, 28. Втората, Шпанија се зезна некако, избори се некако проја. 2024-та, Србија, Шпанија, 25, 22. И квоти се дека Србија ќе победи Шпанија. Второ дерби, Италија, туј тепа Литванија. Зашто Италија, глеј, ако тепа Италија и тепа Србија пак, Италија му се отвара вратите на Евро, еј! На Евро му се отвара вратите. А литванците ќе чекаат још години. 14-та Литванија, 24, 25, 2021-ва Италија, Литванија, 28, 17, Италија, Литванија, три, Литванија, Италија, два разлика, 37, 29. 22-ра, Латвија, Италија, 23, 36, 2023-та, Италија, 36, 23, Литванија, 2023-та, Литванија, Италија, 29 гола, 23 гола примено. Италија туј ќе тепа 100% Јеглав, у игра со Литванија. Косово нема ништо да тражи, има да изгуби 100%. Косово туј губи 100%, нема. Ама како што се мали бос од Холандија. Тоа е неверојатно. Нешто се први срели, прво се секињају, Косово е Косово, Косово е слаба репрезентација, не. Косово е Србија. Последен дерби. Романија, Израел. Ја викам дека тепа Израел, зашто Израел, мислим дека веќе има спретност, има. Веќе се подготвени, зашто? Ајде, Романија има сите тепано, значи има четири тепано, готово. И ова ќе биде пета. 12-та, прво соочување. Романија, Израел, 26, 25. Романија, Израел, три разлика, 30. Романија, Израел, 11 разлика, дотолчени. 2022-ра, Романија, Израел, три разлика, Романија тепа, значи, ајде се гледа, Израел нема лоши, има лоши резултати, ама што е тоа е? Ама има Израел бот, се, па што да се прави?